Почитувани, Република Македонија целосно потфрли во справување со коронавирусот. Надлежните потфрлија во сите параметри, пред се во откривањето на заразените лица, бројот на спроведени тестирања и ефикасноста во спроведувањето на мерките. За жал, имаме најмногу заболени и починати лица на 1 милион жители. Од ден на ден се зголемува бројката на новозаболени медицински лица кои лавовски и пожртвувано се борат со пандемијата по јавните здравствени институции. Кога дополнително не убедуваа дека вирусот слабее и министерот Филипче не убедуваше дека епидемијата е ставена под контрола, се тргна монтажната болница пред инфективната клиника, за истата да биде поставена пред три дена. Почитувани, кавадаречката јавност треба да знае зошто се отвара ковид-19 оделение за прием на дијагностицирани пациенти, кога до сега во неа немаше инфективно оделение, туку функционираше само со инфективна амбуланта и дали може да функционира ковид оделение со само еден инфектиолог. Дали не сметате дека со оваа одлука за формирање на ковид-19 болница во Кавадарци ќе се зголеми стравот кај нашите сограѓани за пружање на основни здравствени услуги надвор од вирусот ковид-19? Благодарение на свеста, почитувањето и спроведувањето на превентивните мерки на кавадарчани, ние како град релативно успешно се справуваме со овој вирус. Нашата болница е преполна со пациенти од останати заболувања, не само од Кавадарци, туку и од другите околни градови. Со формирањето на ковид-19 болницата, поради неспособноста на владата на СДСМ, се доведува во прашање здравјето на граѓаните од останатите групи на заболени лица. Одговорност мора да има, бидејќи здравјето на граѓаните е пред се. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.